Во изобилство на концерти, оваа летна сезона се чини дека ќе испише најубави моменти, со локација на Кадмо во Охрид. Одбра лудата вечер да ја поминат во одлична атмосфера, веќе добро препознатлива за единствените и неповторливи. Вашето омилено дуо ДНК. Како ве се подготвувате психички за пред настап? Еве го, овој дојде, значи требаше да почнеме, овој сега дојде, така се. Јас се полудувам психички, така морам иначе. Ти си првиот што доаѓа. Да, ја мора да ме полуди он и пола бен за ја да испеам ако не. Зошто вака, Андреј? Зашто вака сум смирен? Ради 10 пива у мене. Еден ТВ не заборава на своите музички изведувачи никога имаат значајни датуми. Овој беше 29 јули, нешто што календарот вели дека некому му било роден ден. Честит роден ден, еве еден ТВ ти е честитал. А стар сум више, не ме издавајте. Еве га направив 64 години. Нема да не кажеш точна бројка или? Ќе ви кажам како не, имам 33. Не се шалам, правам 39 и 39 е заебана бројка, една бројка пред 40. Како е на таа бројка? Па ме гледат. Стандард, грд од роđење, ист сум останал, не сменат, коса не ми расте, мислев ќе расте. После 40 викаат коса расте, така да. Како Андреј ќе честита? Што друго може да му сакам освен све најдобро, да. Не, тоа Глобус да ќе ти пушти такви селски песни, другар ми. Брзо, кратко си честитаме вакви работи, ама се многу битни, многу искрено ги мислиме. И ова се повеќе мислиме дека втора година, тој пат поред како овој ден на негов роден ден славиме тука роден ден. Што е многу убаво, уште толку Елан ќе ни даде вечерва за настап. Ќе бидеме полни со енергија. Кој прв честиташе? Не памтам искрено. Како нема таков? Андреј. Андреј. Син ти бе, Андреј, не со дечињата таму. Да, ама не е син ми таму, дечињата ми честита. Не се карај. Што е на друго место. Не се карај. Општо познато е дека се добри пријатели и често се шегуваат на своја сметка. Панчо и Перо Антич го делат и заедничкиот роден ден. Со Перо случајно. И жена му на Перо и Перо сме у изден родени. Сите како фамилиари. Па затоа сум ја метро и шумска јаготка, Перо мојата го зема, уште тие 20 сантима што него ги има вишок, мене ми се мањак и така. Или, како што ќе каже Андреј. Среќен роден ден, дај малку од висината, да. Као дај Ќе кажеш ново. Убаво, се знае. Ја не треба да кажам, затоа сме 200 години заедно си мислиме, не треба да си кажуваме. А роден денот не е роден ден, ако не се прослави. Па генерално утре предпоставувам со некои поблиски луѓе, ама ми се паја на многу лош период кој ја 10-11 години уназад, знае, он све го прославуваме работно. Као мене, знаеш, тоа е као некој добар повод, ама мене ми е више она клише, ја пред секоја недела се собираме блиски луѓе, него еднаш у годината за роден ден, знаеш. Стварно е убав ден, убав повод, ама еве, гледаш, јас со фамилијата сум тука, цела фамилија ми е тука, бендот, Андреј Битен е тука, другите мои другари се кои у Скопје, кои диџејеве работат, што ми се блиски исто као фамилија, така да сестра ми у Охрид утре ќе го прославам со нив, предпоставам ако останам. Малите? Малите обавезно. Додека смејата нам не годеше, веќе сите обожаватели ги очекуваат да почнат, па последователно на тоа и во пресрет на роденденската прослава. Беше време да излезат на сцена. Со која песна ќе се почнете? Па да се опуштиме со опуштена. Опуштена, мојата омилена песна. Ајде, опуштена, може и на сцена. Фала многу. Повеле. Со колекција хитови како нивната, тешко дека само една е омилена. Ако публиката оценува, тие го имаат најубавиот роденденски подарок.